Ловци од Грција ловат на терените во Штипско. Најмногу се заинтересирани за одстрел на прелетен дивеч, еребица, грлица и препелица. Задоволни се од гостопримството на штипските ловџи, а уште повеќе од убавините на ловиштата каде што освен што ловат и рекреираат, ги користат и терените за тренинг на ловџиските кучиња. Реонот има потенцијал за развој на туризмот и комерцијалниот лов, потенцираат нашите соговорници, напоменувајќи дека на колегите ловци со кои се дружат, ки им пренесат само убави впечатоци од престојот овде. My name is Dionysis Karadzas. I'm the Greece and I'm here from the hunting. Јас сум Dionysis Sartes, доаѓам од Грција. Доаѓам секоја година веќе 6 години поред. Ловот е многу важен за мене и моите кучиња. Овде ги тренирам и ловам. Има прекрасни терени. Препелица, јеребица, луѓето се пријателски расположени, ќе им препорачам на пријателите да дојдат овде. It's a very good place, a very good terrain and the hunting. Терените се убави и убаво е да се лови овде. Имам кучиња и ги тренирам тука. Многу ловци од Грција сакаат да ловат тука. Се поголем број ловци од странство доаѓаат да ловат на терените со кои стопанисува ловец, затоа Штипското ловно здружение ќе гради уште еден ловен дом. Одредената локација е во местноста Судик, каде треба да никне новиот ловен дом, специализиран за гости од странство, а истиот ќе се гради по европски стандарди. Објектот се наоѓа, како што рековте, во местноста Судик. Големина околу 200 квадрати, со три пропратни хали. Ние, откако ќе ги добиеме сите документи, ќе почнеме со изградба. Средства веќе имаме собирано. По законот, ние мора да имаме соба. По сите ХАСАП стандарди за препарирање на трофеи, странските ловци што ќе го уловат дивечот, да можат да си го понесат со себе трофеот, да си го изнесат надвор од државата и тоа да биде по сите ХАСАП стандарди изработено. Ловец стопанисува со 7 ловни терени. Лани Штипските ловџи изградија нов ловен дом на планината Плачковица, а по цели 60 години целосно го реконструираа стариот ловен дом во центарот на градот.